Кочани врати половина од долговите на општината. Пред неколку месеци долгот од основниот буџет на локалната самоуправа бил 49 милиони денари, а фирми побарувале 27 милиони или вкупно околу 76 милиони денари. Денес долгот на општината е речиси на половина. Заклучно со 31.3. имаме вратено преку 35 милиона денари обврски од минатиот период, обврски кои се настанати пред 25.10. и околу 11 милиона денари обврски кои се настанати во текот на нашиот мандат. Ова покажува дека со едно домакинско однесување со парите на граѓаните, бенефитот од ова однесување се гледа и сега, меѓутоа во наредниот период ќе се гледа уште повеќе. Во меѓувреме, општината ги скрати сите непродуктивни трошоци, а заштеди и на јавните набавки. Имено при тендерската постапка за изградба на 11 улици во Кочани, општината проектираната вредност ја намалила за 6 милиони денари. Овие пари преку развојните програми ќе се инвестираат во дополнителна инфраструктура. Ние се договоривме најпрвин да инвестираме додатни 300.000 денари на улицата Стамен Манов, се со цел да ги завршиме и другите краци кои веќе се почнати. Понатаму се договоривме да инвестираме уште две, да изградиме уште две, да асфалтираме уште две нови улици. Едната улица е во Индустријата, а другата е во Усова чешма. Освен на домакинско работење и рационално трошење на народните пари, Илиев се надева и на грантови од европските фондови. На повикот од ИПА програмата, општината ќе аплицира со два проекта, Центарот за развој на регионот со уште два, а за еден пари од ЕУ ќе бара и јавното претпријатие Водовод.